Предпочитам да се воздржувам од странски термини кога говорам, дека мислата најдобро ми тече кога зборувам на јазикот на мојот народ. Оти, ако се расфалам така со некои не наши зборови, некој, например, може да побара превод за кратенката на Државната изборна комисија, нели ке се согласите, на друг јазик, тоа е малку незгоден збор. И се фаќам некогаш на моменти на пристрасност кога размислувам за Државната изборна комисија, а тоа е не ни чудо затоа што еден подолг дел од мојот новинарски стаж, лебот новинарски сум го вадела од известување за работата на Државната изборна комисија. Затоа и не ми е се едно секогаш кога ќе треба да критикуваме работата на ова државно тело. Ама не ми е седно и кога ќе гледам сите овие години како полека се еродира капацитетот и интегритетот на Државната изборна комисија. Затоа ова утро со мене да разговараме на тема за ликот и делото на Државната изборна комисија го поканив Александар Новаковски. Александар беше осмиот поред шеф на Државната изборна комисија, ако зборуваме од првиот избор на составот на ДИК. Меѓутоа, од кога се професионализира Државната изборна комисија, а тоа е 2006 година, вие сте вториот поред. Од вкупно 13, сега е вашиот колега именјак Даштевски, 13-тиот поред председател на Државната изборна комисија. Новаковски, сега од овој агол кога гледате, седно ли вие тоа што се случува во Државната изборна комисија? Вие се изнедривте од таму, иако предходно дојдовте како државен секретар од парламентот, па ви беа тие технички работи на водење на една седница јасни од поеке? Најпрво, добро утро. Точно е тоа, значи, од 2006-та се донесе согласно со сите партии. Јас тогаш бев генерален секретар на Собранието. Се донесе изборниот законник кој се кодифицира и со тоа беше предвидено професионализација на ДИК, нагласувам професионализација, се направи јавен оглас и беше избран состав од 7 члена. Тој состав беше во 2006 март изгласан и ги спроведе парламентарните избори 2006 година редовни. Согласно тој изборен законник и согласно договорот на партиите во тоа време, беше ДИК да се професионализира. Без разлика што предлозите за членови, за председател и заменик, тогаш беше подпредседател на Државната изборна комисија, целта беше да биде професионален и да се оди со тек на време кон комплетна професионализација. Значи, беа предвидени строги услови, кој требаше да се исполнуваат за да се биде член на Државната изборна комисија. Но сега, вака, гледајќи и како новинари, меѓутоа е она стручна компетентна јавност кој што подлабоко е навлезена во функционирањето и како треба да функционира Државната изборна комисија, не можеме да не забележиме дека почна едно урнисување на ова државно тело. Кога се почетоците или кој прв почна? Сега ќе ви кажам, иако кратко е времето, но мислам дека темата е доста добра и треба да продолжи по завршување на изборите. Бидејќи кога ќе завршат изборите, се забораваат сите пропусти, се заборава све што се случува, а треба да сватиме дека изборите во една држава како нашата, која може би сега смета дека има големо искуство демократско со повеќе избори, генерално и не е толку долго време за да се изгради еден систем. Но проблемот кој мене многу ме загрижува, што секој состав на ДИК се соочува со све поголеми проблеми. Значи, кога јас станав член на ДИК, бев и генерален секретар, тоа беше составот со судиите. Значи, во Обштинските изборни комисии беа судиите од Обштинските тогашни судови, членови, имаше и партиски предлози, а потоа Државната изборна комисија беше составена од 9 члена. Така. Председателот на ДИК беше поставуван од страна на председателот на државата, а
од редот на истакнутите правници, значи не мораше да биде судија, а имаше 4 члена кои беа од судиите на Врховен суд и 4 члена од редот на истакнати правници. Хрватска, например, го задржа тој систем и сега по функција председател на Државната изборна комисија е и председател на Врховниот суд. Дали ние направивме добро или лошо, тоа треба да се направи по детална анализа. На почетокот имаше сериозни проблеми во спроведување на изборите, бидејќи имаше, знаеме ние, ситуации на изборни циклуси, кога мене како член на Државна изборна комисија ми беше срам да присуствувам на тие меѓународни собири, кога не им се веруваше на колегите од некои европски држави, што тоа се случува со изборниот процес. Но кога тоа се надмина и кога веќе граѓаните мирно од секогаш ја изразуваат својата волја, притисоците беа од партиите, проблемите доаѓаа од партиите, тоа мора да го признаеме. Вие имате сериозни изборни циклуси. Точно. Ние исто признаваме дека и секој од кандидатите беше представник од политичка партија и тоа е нормално затоа што секоја политичка партија сака да биде инволвирана во изборниот инволвирана во техничкиот дел од изборниот процес, е нормално за да реагира. Меѓутоа, во таа професионализација на ДИК од 2006 година, некако гледаме дека многу непрофесионални па и дилетантски нешта се случуваат. А да одиме малку понатаму на времето кога еден американски амбасадор во Македонија мораше да реагира и да каже дека тоа што се работи во Државната изборна комисија, кој што треба да биде на некој начин репер за словото на законот, со поделувањето на нешто се поделија платите по 4000 евра, туку тоа што се направи скришно од јавноста, нетранспарентно. Тоа беше еден од оние удирање по... Морам да ви кажам дека реакцијата на амбасадорот Бели беше на место и од денешен агол, јас сметам дека не беше толку реакцијата за нетранспарентност околу поделба на тие средства кои беа со изборниот законик, може да се каже дека и ги земаа легално, бидејќи се воведе од собранието еден член во кој може и Државната изборна комисија да подели такви средства. Проблемот беше друг. И сега тука мора јавно да се каже дека според мене промената и реакцијата на амбасадата беше дека тој состав на ДИК едноставно доведе до една ситуација во која тие многу вложуваат во нас во изборните процеси, а нема резултат. Затоа што тој состав на ДИК не можеше да ги објави резултатите, ако се сеќаваат. Се сеќавам, тоа беше само една капка што ја прелеа чашата, затоа што наназад, враќајќи се, на многу дејанија се изнагледавме и да многу, затоа што некогаш не е добро да се избрза, јас и ке велам ја разбирам ДИК кога од на тоа се темели да не објавува бргу резултати и мислења за да не изгреши, меѓутоа не е ни добро и кога многу се чека. Кога многу се чека, се навлекува бесот на јавноста, на граѓаните. Сакам да ви го поврзам. Значи, вие ме прашувате Државната изборна комисија што се случува. Значи, јас ви кажувам во континуитет. Државната изборна комисија има проблем во функционирањето. Значи, вие имавте проблем, тој беше систем во кој се ставија тројца од редот на експертите. Па видовте што се случи. Прво, дали беа експерти, тоа е друго прашање, не би навлегувал во личните, но клучниот проблем што јас го гледам е дека во Државната изборна комисија толку се зголемија капацитетите во луѓе од Државна администрација, имате подрачни оделенија кои функционираат, и менаџирањето на Државната изборна комисија во задните изборни циклуси е единствен проблем за изборниот процес. Па далеко од думате тоа што на токава администрација војска која што треба да биде помошен дел на ДИК,
зборам на врхушката од ДИК, да се случуваат некои навидум изгледа дека се технички работи, кои што, ама не се технички, еве само пример е тоа што вчера се случи. Видите, Државната изборна комисија донесе упатство, па пупу не важи, а потоа се правдаше дека практично е донесена во заблуда од Управниот суд за да се прогласат за важечки ливчињата без печат. Може ли да се дозволи ДИК едно такво, не е то еден таков пропуст? Ама, навидум пропуст, видите, ама длабоко... Значи, јас ви кажувам дека Државната изборна комисија има во Државна администрација огромен капацитет. Значи, тој капацитет, тоа е веќе едно поголемо министерство, кое вие проверите колку вработени има. Да се формираат посебни служби. Над 100 има, чинам, така? Да. Ниту еден извештај на опција ОДХР по завршување на изборите не се спроведува. Сега, например, имате, овие воопшто не се технички проблеми. Овие се суштински. Значи, ако во првиот круг беа тесни резултатите и ако партиите не се однесува како што се однесува, според мене се однесува баш како што и доликува на една демократска држава, значи не ги спореа резултатите, за да тие едноставно му помогнаа на ДИК, со оглед дека тие го избраа ДИК. Вие сега председател, не е навлегуван во личноста, на било кој состав го бираат без никакви консултации. Предходно, не можеше председател на ДИК, ако не се прифатеше, тоа гласањето во парламент со двотретинско мнозинство е само еден чин од една минута, ако имате приметено, нема ни дискусија. И каде е проблемот? Проблемот е што овие работи кои се случуваат не се технички, затоа што не погаѓаат сите нас. Ако вие донесите одлука во тек на изборен процес, меѓу два круга, дека печат не треба да има, јас се прашувам, тоа ДИК не дека не го знаел, не може тука да го доведе во заблудан и врховен суд. Затоа што знаат тие дека во недела ќе беше проблем и проблемот ќе беше за сите нас, со оглед дека ќе имаше приговори на секој избирачко место. И не само тоа, ќе се отвораше Пандорината кутија. Да ви кажам, прашањето е како може, кога имаме 5 члена на избирачки одбор, 5 заменици члена на избирачки одбор, да не може да се стави печат. Значи, тоа се прашање на едукацијата, прашање веќе не е ни на едукација, бидејќи аз не верувам државен службеник кој е член на изборен одбор да не знае дека треба да стави печат на гласачкото ливче. Ако немало печати или некој ги отстранил печатите, секогаш имало замена и се доставувала итно. Да не навлегувам, тоа не е воопшто технички детал. Велам ќе се отвореше Пандорината кутија затоа што ќе се појавиа кандидати засегнати и ќе бара и јавен увид на гласачките ливчиња, затоа што кај некој од нив можеше и првиот круг да биде завршен со нивна победа. Времето ни е за објавување на вести, меѓутоа вие сте постојано наш гост и ни добро што е така, бидејќи ни треба постојано некој кој што ќе ни подсетува или ќе биде репер за работата на Државната изборна комисија. Уште 3 дена имаме до изборите, вториот круг, каде што во 44 општини ќе се гласа за градоначалник и за град Скопје. Една препорака до вашите колеги кои што сега седат во Државната изборна комисија, како полесно и да не го навлечат бесот или револтот на јавноста и на стручната јавност да се однесуваат во овој период сега што ќе следи. Моја препорака е да упатствата кои ги даваат до избирачките одбори и до обштинските изборни комисии да бидат јасни и прецизни, да имаат координација и во вториот круг мора да излезат со резултатите најкасно со првични неофицијални на едно 80 до 90% обработени места, барем со партиите некако. Затоа што тоа е препораката и препораката е пресовите кои ги држат да бидат прецизни, концизни, за да не ја збунуваат јавноста и да излезат сите членови, да ги видиме кога даваат во недела прес-конференции за состојбите на изборните места.
Значи, сите да го подржат председател, да застанат до него, бидејќи се ствара во јавноста слика дека ДИК дава само препораки, парцијално, а никој не излезе дека за сите одлуки и препораки стои целиот ДИК. Многу труд за тоа ќе треба да се вложи и умешност, а и воља да се представи. Луѓето кои се таму, тоа добро го знаат и да не да ги затворат телефоните и да не слушаат партиски препораки. Александар, благодарам за ова гостување во утрински брифинг. Ќе бидеме и понатаму на линија која ќе ни треба совет за работењето на Државната изборна комисија. Благодарам на поканата.